Мухамед Сејдини, нов председател на Фудбалската федерација на Македонија. Тоа е функцијата која ја добивте неодамна на изборното собрание во Охрид и веќе се соочувате со првите посериозни предизвици, седнувајќи на најжешкото столче во најбогатата спортска федерација во земјава. Како го прифативте предизвикот и како гледате на се она што доправа ве очекува со работата во ФФМ? Дамјан, пред све, сакам да ви се заблагодарам вас на вашата телевизија 1 ТВ. Јас првото интервју што го давам на македонски јазик е баш вашата телевизија. Воедно да ви честитам и првиот роденден затоа што го следев на телевизија. А околу вашето прашање, точно е 17 март делегативе собранието во Охрид ми дадоа довербата за да бидам председател на Фудбалската федерација на Македонија. Така што предизвици за мене значат во текот на моето работење сум имал многу предизвици. Сега може би ќе дојдеме и до покрупните предизвици. Никогаш не сум се стремел како предизвик да го имам од пониско кога сум бил и во Општинскиот фудбалски сојуз во Кичево, затоа што доаѓам од Кичево. А па да ви кажам дека и пореално и да косам трева, а и нешто друго, и да возам и ваљак, и тоа се научив. А сега да седнам на маса и да решаваме и за покрупни работи, било тоа тука во Фудбалска федерација или во Европската куќа на УЕФА. Постојаа најразлични притисоци пред да се одржи изборното собрание, постојаа многу шпекулации, најави дека можеби истото нема да биде одржано. Агенцијата за млади и спорт излезе со свој став. Најпрво немаше најава, па потоа пристигна потврда за представник на Агенцијата за млади и спорт на изборното собрание, па одново се променија улогите во Агенцијата за млади и спорт и како вие гледате на тоа, како сите оние барања кои што ги доставија до куќата на фудбалот, одлучивте да ги прифатите, помалку да ги прифатите или да имате некаква дополнителна соработка со станоци, како ќе го решите тоа што представува проблем во моментов и барањата на Агенцијата за млади и спорт? Ја и на моето излагање фактички на собранието, на самото собрание, кажав, и тоа што го кажувам пред моите делегати што ме избират, мора да стојам за тоа, дека ние сме отворени за сите. Мислејќи тука и за сите институции, државни институции, што значи и за Агенцијата за млади и спорт. Ние сме отворени за соработка. Да седнеме, ако било каков проблем постои некаде, да го решиме. А проблемите не се решаваат преку медиуми, преку гугања, преку портали, преку било какви други работи. Проблемите стално се решаваат кога се седе на маса. И да видиме кај се недостатоците. Значи, дали и ние имаме некој недостаток или има во друга страна. Значи, отворени сме со било која институција, тоа било дали Агенција за млади и спорт, дали било која друга, све со цел да подобриме фудбалот, да подобриме спортот во нашата држава. Значи, кажувам и јавно кажувам, спремен сум да седнеме со сите, да разговараме за доброто на фудбалот. Дали од изборното собрание па до денеска имаше барање од Агенцијата за млади и спорт до Фудбалската федерација за официјален состанок, за координативен состанок? Се уште немаме, меѓутоа поблиска и не мислам дека ќе седнеме, ќе разговараме и да решаваме околу тие проблеми кои што мислиме дека јас мислам дека немаме проблеми, и тоа ако мисли некој дека има проблем. Вчера беше одржан управен одбор, седница на управниот одбор на кој што беа донесени неколку нови одлуки. Фудбалската федерација на Македонија доби нов делегат, односно, се извинувам, доби нов подпредседател во името на Лазар Ракичиев. Добивме и нов координатор за младински, односно за национални селекции, и тоа се првите работи кои што конкретно се случуваат по вашето доаѓање на претседателската позиција во Фудбалската федерација на Македонија. Нешто повеќе околу овие одлуки, зошто баш овие лица добиваат шанса да работат и да се обидат да го подобрат фудбалот како што видите кај нас? Видите, управниот одбор и сите членови што се во управниот одбор, ние сме на долго време заедно. Значи, јас не сум нов тука, па како председател доаѓам од 17 март. Јас сум тука многу подобно. Значи, во овие структури на Фудбалска федерација сум од 2009 година. Па од 2013 како подпредседател, како веде председател. Значи, тие луѓе што јас соработувам тука, значи, во било кој и да беше во тоа место, немаше јас грешам. Али ние сега го работиме по статут и правилници на Фудбалска федерација. Значи, јасно се кажуваат во статутот на Фудбалска федерација дека во првиот управен одбор, после собранието, морат да се кажат дека кој ќе биде подпредседател на Фудбалска федерација. Земајќи го мислењето од сите членови на управниот одбор,
Лазар Акиджиев го предложија, освај јас го предложив, пошто треба да биде мој предлог, за да биде мој подпредседател и подпредседател на Управниот одбор на Фудбалска федерација на Македонија. Така што тука сакам да потенцирам и мене ми е чест и задоволство што во нашиот управен одбор имаме лица како што е Маријан Стојковски Манта, како што е Арџев Дечири, Светозар Станковски, бивши репрезентативци. Значи, чест ми е да работам со такви луѓе и да соработуваме заедно и да ги решаваме проблемите во фудбалот заедно. Кога видиме проблемите во фудбалот, на што поконкретно се мисли? Тоа Што во моментов за вас представува најголем проблем за фудбалот во земја? Мислите за проблеми во фудбалот? Речено во Фудбалска федерација ние немаме проблеми. Не мислам на Фудбалска федерација, мислам на фудбалот како фудбал, како спорт, како дејност. Што во моментов највеќе представува проблем? Немаме некои такви проблеми кои што директно доаѓаат кај нас, меѓутоа ние го гледаме како проблем пред све инфраструктурата уште. Значи, уште сакаме и стремиме кон тоа за подобрување на инфраструктурата. Значи, имаме сега во моментот два проекти кои што треба да ги почнеме. Тоа е еден во Чаир и еден билјани извори во Охрид. Значи, сите работи за добробит на фудбалот, ние сакаме тие проблеми да ги решаваме. Како што можеме да допреме и до најниските категории, до најниските лиги. Сакаме да допреме каде што можеме да доставиме, да дадеме наш притонес, зошто да не? Да не им се помогне. Затоа што јас во ова фудбалска федерација не дојдов директно од прва лига. Јас дојдов од Кичо, од еден мал општински фудбалски сојуз. Знам како се соочуваат луѓето таму, знам како се соочуваат и во Свети Николе, и во Пробиштип, и во било кој друг помали градови кај што се. Значи да допреме секаде, да видиме што можеме на тие луѓе да им помогнеме, за да не концентрираме све само во едно место. Една е арена. Значи не можеме све арени да правиме, меѓутоа секаде да шепкаме помалку за да подобриме фудбал во државата. Ги споменавте стадионите и претходно Фудбалската федерација на Македонија со различни проекти, кога беше Илчо Ѓоргиевски председател на Фудбалската федерација на Македонија, помагаше и се обидуваше да им помогне на дел од праволигашите пред се да добијат подобра требна подлога, игралишта, трибински, подтрибински простор. Некои од тие проекти започнаа, но не се завршија до крај. Дали имате план да го продолжите тоа што претходно започна? Видете, сега ако ги гледаме реално работиве, Фудбалска федерација, тоа што потпиша во договорите со сите тие градови, својата обврска ја заврши. Значи, ја заврши обврската во Тето со теренот, со рефлекторите, ја заврши работава во Штип, ја заврши работава во Битола. Единствен стадион кој што треба да стадионот, зборот ми е, рефлекторите се поставија, меѓутоа стадионот не е завршен во Прилеп. А другиот дел, кај што врските се на тие што потпишале тој договор, тоест во локалната власт, градоначалниците, треба да се ја завршат другата работа кој што ветија дека ќе ја завршат. Тоа треба клубовите сами таму да зборуваат со луѓето на локалната власт, па да дојдат до заклучок на целокупниот проект. Како гледате на квалитетот и квантитетот во домашното фудбалско првенство во однос на тоа какви се и колку се моќни нашите праволигаши, ако ги иземеме водечките 3-4 клуба кои што константно овие неколку години успеваат горе-доле да ги исполнат обврските и кон своите навивачи, и кон јавноста, но и кон фудбалерите и вработените во нивните тимови. Мислам на екипите кои што се под четвртото место на првенствената табела. Па видите, секој клуб се соочува, знаеме во државата, дека се соочува со огромни проблеми, пред све со финансиските проблеми. Али гледано понапред, ако зборуваме само за прва лига и сегашниот фудбал во нашата држава, јас мислам дека има раст во тој дел. Значи, од долги години ние никогаш не сме биле дел од некоја група на квалификациона група. Тоа го постигна фудбалскиот клуб Бардар со самото учество во Лига Европа. Значи да ја добиеше на едно Фенербахче со милионска сума буџет, тоа не е мала работа. Имаме тука Ренова кој е константно прволигаш и константна екипа во прва лига, работнички. Шкендија со самиот влез на еколог како инвеститор во спортот во државата даде многу раст на фудбалот во државата. Така што не мислам дека фудбалот оди на надолна линија, меѓутоа фудбалот оди на нагорна линија во моментот во државата. А тука се гледа пред све и со нашата ареп стација. Значи тие деца пред све почнале тука, па после заминале надвор во државата. Како што ги имаме Пандев, го имаме Барли,
многу фудбалери кои што почнаа во наша држава, тие не се родени во Италија или во Шпанија или во другите држави. Родени се тука. Базичниот фудбал го започнале кај нас тука во државата. И сега се гордееме сите ние со нив. Се гордееме со играта што ни ја представуваат и кои што мислам и убеден сум дека ќе направат бум во државата и се надевам дека ќе постигнеме целта кој што сме одале како приоритет. Многу е јасно и многу е познато дека Фудбалската федерација на Македонија го има најголемиот буџет во однос на останатите спортски федерации. Тоа значи дека со самото тоа се зголемува и притисокот по работата и по очекувањето на резултатите на оваа спортска федерација, а од тука и на нашата фудбалска репрезентација како најпопуларен светски спорт. Можеби не кај нас, но во светот фудбалот е број 1. Колку поддршката од државата, колку соработката со власта може да придонесе за развој и за подобрување на фудбалот кај нас и како во моментот функционирате со... Зборуваме, пошто ние имаме конкуренција други фудбалски федерации. Ако гледаме во тој аспект од другите фудбалски федерации, ние сме многу мали. Значи, нашиот буџет е многу мал во споредба со другите фудбалски федерации. Знаете, спомнуваме, Турција имат близу 200 милиони буџет годишен. И спореди го со 7 милиони буџет на Фудбалска федерација на Македонија. И тоа кај нас во државата тоа избивнува и бум, затоа што е многу голем буџет. Реално гледано, можеби и така е. И тоа а конкуренцијава наша, затоа што ние таму се справуваме, ако зборуваме, се натпреваруваме со сите тие други репрезентации. Значи, кој е буџетот наша, кој е буџетот на другите федерации. Така што мислам дека немаме некој буџет за боли глава. Сите тие тој буџет кој што е на Фудбалска федерација, тука се предвидени сите трошоци кои што доаѓаат за репрезентација. Знаеме дека една утакмица колку не кошта. Еден лет само колку кошта, еден чартер лет колку не кошта. Едно представување, затоа што ние не можеме играчи наши фудбалери да ги носиме во хотели да спијат од 2 звезди, значи има таму критериуми каде треба тие да се, не можам јас Пандев да го несам да спие во хотел од 2 звезди. Значи се знае како е редот на нештава за тие да се осетат покомодни, за да бараме од нив добри резултати. А во смислот на тоа дека колку државата, мислам беше прашањето, помага во тоа, значи ние како Фудбалска федерација немаме никаков придонес или прилив на средства од државата, значи нашето финансирање е само од УЕФА и од ФИФА. Во последниот момент нешто со ваучерите, овие актуелните ваучери, има некои такви најави дека ќе имаме нешто. Мислам дека ќе се спроведат сите законски работи кои што треба да ги спроведеме за да добиеме и тие средства. Да споменавме државата, колку имаше политички притисок пред изборот и по изборот во Мухамед Сејдин? Реално да ви кажам, јас не нема политички притисок. Може би во јавноста се кажуваше дека прават притисок оваа институцијата. Јас кажав и тогаш дека ние сме отворени за сите институции кои што мислат дека работиме нешто легално или нелегално. Повелете сите документи, сите оддели ви се на располагање, кои документи сакате да разгледувате, стоиме на располагање да ги видите и да оцените дали сме работеле правилно или не сме работеле правилно. Олимпискиот комитет веќе донесе препораки и заклучок до сите спортски федерации од земјава за промена на името. Како ќе се вика? Во моментов се вика Фудбалска федерација на Македонија. Дали имате донесена одлука во однос на името на самата организација? Се уште наша организација се вика Фудбалска федерација на Македонија. Тоа по статут, како што е предвидено, и ќе донесеме решение дека како ќе се вика. Имаме еден допис од Агенција за млади спорт, тоа дали да се вика Фудбалска федерација на Северна Македонија или Национална фудбалска федерација. Тоа ќе го решиме во текот на идниот период. За сега нема. За сега немаме уште. За сега Фудбалска федерација на Македонија е тоа името на фудбал. Каква е соработката со УЕФА и со ФИФА? Знаеме дека ве очекува едно патување на гостување заедно со Чеферин. Во кој правец ќе оди соработката? Што може да се промени во однос на претходно? Што дополнително може да добиеме, да побараме како земја членка на тоа големо европско, па и светско се? Наша среќа што во врвот на УЕФА
го имаме Александар Шеферин. Човек кој што доаѓа од овој крај, така речено. Значи од бившите југо простори. Шеферин е од Словенија, ги знае најдобро нашите маки. Ги знае најдобро нашите проблеми. Гледајќи во Хрватска, Босна, Србија, кај нас во Косово, па и пошироко. Значи имаме една многу добра соработка со претседателот господинот Александар Шеферин. Во понеделник имаме состанок заеднички со него и со неговиот тим, ќе зборуваме околу сите случувања за фудбалот во наша држава, околу сите работи кои што се случуваат кај нас. Ќе им ги кажеме нашите планови за војнина, тоа е веќе кажано и стратегискиот план ние го имаме до 2026 година. Меѓутоа, мислам дека ќе имаме неконструктивен разговор со него, добар, кој што сме го имале стално. Би барали ли дополнителна поддршка од УЕФА за проблемите со кои што се соочува македонскиот фудбал? На располагање за било какви проблеми кои што би ги имале ние да стојат на располагање. Тоа и јасно го кажа и господинот Давор Шукер на собранието кој што го имаме во 17 март во Охрид. Ќе се навратиме на домашниот фудбал, на прволигашите и второлигашите. Клубовите бараат здружение. Каква е правната регулатива? Што вели законот на нашата земја, што вели статутот на ФФМ и каков е ставот на претседателот на ФФМ? Законот за спорт кажува јасно дека организациите ги вршат федерациите. Меѓутоа во статутот на фудбалска федерација постои дека прволигашите може да формираат свое здружение. Здружение на прволигаши. Тоа неодамна беше пред 2-3 дена. Имавме со одборот на прволигаши состанок тука во куќата на фудбалот, каде што јасно им кажав дека вие имате тоа право да формирате здружение на прволигаши и да бидете застапени и со делегати на собранието на фудбалската федерација, да бидете застапени во органите, да кажеме, све тоа што е поправено и предвидено, дали да имат свој член во надпреварувачка комисија, дали да имат свој член во дисциплинска комисија. Значи све е тоа во текот на тоа. И мислам дека ќе дојдеме до еден добар заеднички јазик со клубовите, затоа што ги гледам дека се конструктивни, ги искажуваат своите проблеми кои што ги имаат. Сме многу транспарентни еден со друг. Значи стално стојам и сум им кажал дека стојам на нивна страна за било каква помош. Тоа го правам само заради едно, затоа што јас сум водел клуб и знам што значи да водиш клуб. Знам што значи да ваѓаш пари од својот новчаник и да платиш играчи. Тоа многу добро ми е познато, затоа што 17 години сум водел клуб и знам како е значи тоа, кога водиш еден клуб и со кои предизвици се соочуваш во секојдневието. И затоа сакам да им излезам во сусрет на сите клубови. Меѓутоа тие барања да бидат све тоа реално и да седнеме на маса и да ги решаваме. Со клубовите мислам дека немаме никаков проблем. Колку што знам, законот за спорт предвидува националните спортски федерации во земјата да ги организираат надпреварувања. Тоа значи дека по актуелниот закон за спорт, дека федерациите, само фудбалската федерација може да го организира домашното фудбалско првенство и националниот клуб, а дел од клубовите бараат тие да со преку здружение да го организираат надпреварувањето, што значи дека самиот закон за спорт не дозволува. Видите, тоа нешто досега клубовите не го немаат побарано кај нас, дека сакаат тие да го организираат. Меѓутоа, ако има законски простор, зошто и да не го организираат? Јас би им дал и да го организираат. Зошто да не? Нас не е битно да го тераме фудбалот напред, а не кој ќе го организира, дали ќе ставам јас комесар за надпревари или ќе се става здруженијето на прволигаши. Тоа е многу мала работа. Значи, фудбал треба да се игра на терен и таму да ги докажуваме нашите способности. Не преку хартија и преку пишување. Моето е тоа, логиката ми е таа. Македонската фудбалска репрезентација избори учество историско на Европското првенство во Полска во 2017-та за играчи до 21 година. Дел од тие фудбалери се сега и носители на играта во А составот и Благој Милевски однова вратен на селекторската позиција за играчи до 21 година. Разговаравте, верувам, со него пред да ја прифати поканата од ФФМ да се врати во нашиот национален состав. Какви се амбициите и какви се реалните стратешки точки поставени од куќата на фудбалот во однос на младинските репрезентации? Секако дека фокусот наш, главен фокус ни се младинските категории, почнувајќи од пониските до академиве, до младици, пионери и сите тие. Меѓутоа, ако веќе ме прашувате за Благоја Милевски,
мислам дека не само јас по тоа време како подпредседател, него и целата македонска јавност се гордееше со тој резултат, со тоа што Благоје Милевски го направи. Тој остави еден голем белег на оваа куќа и затоа размислував околу тој дали треба Благоје Милевски да се врати и да преземе истото кормило, да води, да ја води таа селекција, да не донесе до едно друго такво европско натпреварување и светско. Има голема доверба од мене, има одврзани раце за бирање на играчи, значи тој знае кои играчи да одбере, за да пак стигнеме до едно такво големо натпреварување. Во однос на тимот пред самиот крај на ова интервју, каква е желбата на Мухамед Саидини за резултатите во овие квалификации кои во моментов се активни, а имаме добри резултати по воведните кола? Земајќи тука од Лига на нации па до квалификацијскиот циклус, ние имаме многу добри резултати. Тоа го знаете и вие го знаете, цела македонска јавност. Значи, желбата наша, желбата на сите фудбалери, на селектор, на стручен штаб, на целата оваа куќа, е да ние стигнеме до нашата цел, да се квалификуваме до едно големо европско првенство, што е во 2020 година. Значи, тоа не е голем приоритет и мислам дека не само јас како председател, него ќе се радуваат целата маса во државата. Господине Мухамед Саидини, ви благодарам за одвоеното време и за првото интервју на македонски јазик и се надевам дека ќе продолжи соработката со сите медиуми, не само со еден ТВ, и да се обидеме сите заеднички да ги подобриме и резултатите и условите на фудбалерите пред се кај нас и на нашите. Ви благодарам и на вас, чест ми беше што бевте денес кај мене.